Почитувани професорите, студентите и вработените на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на овој начин се приклучуваат во празнувањата на 5 мај, денот на македонскиот јазик. Сакаме со стихови од македонската поезија да го одбележиме овој значаен празник. И ако јазикот е единствената наша татковина, аманет што во наследство ни го остави големиот Блаже Конески, тогаш да ги сочуваме и јазикот, и татковината, и да ги оставиме во наследство на нашите потомци. Во чест на 5 мај, денот на македонскиот јазик, извадоци од поемата Азбукословецот на Иван Василевски. Низ цела велика неутешно бијат камбаните од плаошник и мудра реч пророчки дзуни. Немошт јазик да ни внушеше Боже, да никому да не му пречиме, ни на птиците, ни на звездите, да ни сковаше нова азбука, заумна и безгрешна, пред столбот на соблазноста и пред злонамерноста. Нов краснопис да ни вдахнеше, ново писмо што неки ги повредува ни цверовите, ни боговите, ни ехото, ни повеот, ни трепетот во природата. Немушт јазик да ни смислеше та недугави да не ни го заробат, да не онемиме од злоба, Господи. О, роде, заспан на растоки, до крајот на времето ќе те болат сенишни братопредавства, ќе те родоскверна чедоморци и татко-убийци. И векутума ќе лаат кодоши на крстовите, што микнаа на секоја чука. А крстот што го носиме, израсна до небеса. Запалете големи огнови, за да не згаснете духом, да не ви ги прекројат овошките и душите да не ви ги прекалемат, да не ви го искаколат семето што го посеав по нивието, по угарите, зад грмието, отаде реките, под ридието. Оти, кој разумен ќе ве појми без род и без семе, без потекло и без свест, за светоста на зборот, што го наследивте од големата мајка. Така говори Азбукословецот, праотецот, свештено мудрецот, господарот на црквите, кој е камен и порта во мракот, и аз, и ижица, и калемар, и светилник на зборот, и кој посеа љубов, и кој го задзвезди небото над плаошник. Оној што го победил мракот, ќе ја победи и светлината. И нема да блада по немушт јазик, и нема да гувее по нова азбука, нема да лунца по нов краснопис, по ново писмо да чемрее. Оти во своето е суштината, и во зборот на големата мајка, и во јазикот што го прими за единствена татковина. А вие, наочи слепци, приочи глуви, гледајки не гледате, слушајки не слушате. Боже, умли веќе немате сила ли? Доблест ли немате храброст ли? Челат ли немате да си ја дочувате? Љубов ли немате да си простувате? И немате ли троа време за молитва, за света реч и слава за светоста? А светоста е во јазикот, во словото, во зборот што ја воспева татковината. Завет за векутума,
кај што е закопано минатото, ќе ја откопате и днината. Јас сум Маријана Николова, студент на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. Нашинска. Гане Тодоровски. Да не е да сме доста колку да се разбистри небото над Бистрине, корабине. Да не е да сме доволно колку за да се довардиме покрај Вардарине и Струмине. Да не е да сме мерата колку да се прелееме од колено во колено докај Страйвакот. Малцичка сме ли? Ете па што малцичка, Божем, а веќе со векови, по стопати, по севезден не пребројуваат. Но ние не сме како што сте, како што се, и покрај се, и покрај се, колку сме, толку сме, токму сме. Добар ден. Јас сум Верица Милорадова, студент на филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, на катедрата за македонски јазик и книжевност, втора година. Македонија, Анте Поповски. Еве ја таа проста земја, од воличен камен и сонце. Децата уште не заодени, каде откопуваат лобани по градините. Еве ја таа проста земја, од пајажина и од води. Мутро слободата кај што ги запишува селските имиња, место икони по црквите. И каде летото како судбина, трае до последниот востанат. Еве ја таа проста земја, од заморено дишиње и од молк, из која времето одминува и пак се враќа. Со неа да го сподели лажното траење. Еве ја таа проста земја, од грч и од чекање, што ги научи и звездите да шепотат на македонски, а никој не ја знаеше. Здраво, јас сум Мартина Спасевска, студент сум на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. Денес, по повод 5 мај, денот на македонскиот јазик, ќе ви се представам со песната Нерези од Гане Тодоровски. Во секој заглед за немена големина, во секоја мисла, победа на невремето. И одвет, ваш сум вчера. Колку е малку нужно в очи да те збереме, колку е многу нужно во дланките на самочувството да те сочуваме. Витосни векови време требало да се надживеат, векови невекувани, години неизгодинети, денови нераздинети. Витосни векови време во костецо за бравата и пак те имаме. Тука сме, речени, почесто елате тука и узнавајте ја смислата на своето постоење. Бликотен врутук, влеј се во нашите пориви, така да истрајуваме, така да се осмислим, така да убавееме. Но госборливо немотио, велиш ли? И покрај се, живееме, живееме, живееме. Браво, јас сум Андреј Јанков, студент трета година на филолошки факултет по Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. По повод 5 мај, ден на македонскиот јазик, ќе бе интерпретирам песната Јатка од Санде Стојчевски. Јатка. Аз, буки, веди шум. И аз, буки, веди шуми. Се ведне, за да се вдене во мрачено зелено сонце. Поила, опивка расфрлана, каде што тие ке минат, каде што веќе минале, убави и неразјасните. Опасни, целите една цел, во едно цели, во едно цело, со напред кренато весло. Над аз, буки, веди шум. И аз, буки, води шуми во мрачно зелено сонце. Јас сум Ивана Карова, студентка на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност во четврта година. Би сакала да ви го честитам 5 мај, денот на македонскиот јазик. Да си го чуваме нашиот јазик, бидејќи, како што реков Блаже Конески,
Јазикот е нашата татковина. Елементот на писмото од Анте Поповски. Глас и тишина кога се сменуваат. Кога се покажуваш и пак те снемува. И одново кога те откривам како се криеш к вечерина во златната линија меѓу житото и ветрот. Читајки се повеќе надоаѓаат зборови во кои е застапена буквата О, а твоето О е знак во кој е заклучена светлината на сите над природи. Твоето О има облик на мамениот глас, море е, по кое пловилето со црвени плодови. Сега доаѓа точка, доаѓа крајот. И одново настапува тишината од предсоздавањето на светот. И јас во таа тишина се гледам, како ги искачувам црвените ридови на буквите од твоето идно писмо. Затворен во густината на некоја твое О, чекајки те окован со прекрасни синџири, отаде сите угномоли. Отпор. Блаже Конески. Поради силниот спор, макар на непризнат јазик, се уште ги одбирам спуците на македонската лира. Тоа е мојот штит, рамен на вашата сила, силници. Оти гробот со сите и вас ве спира. Спокојство глумам пред вас, дури созвучија барам. Или тајновито име негде во вашиот предел. Тоа е мојот облог во морничавата игра. Тоа е мојата мисла, упорно што сум ја следел.